Составот на ова тело, координативно тело, е со инклузивен карактер, кој освен двајца претставници од Владата на Република Македонија и 11 претставници од клучните надлежни министерства, вклучува еден претставник од Националниот совет на инвалидски организации на Република Македонија, еден претставник на родителите на децата со попреченост, кои ќе имаат целосен увид и допринос во креирањето на оперативните планови, приоритетите и текот на реализацијата. Во оваа прилика, дозволете ми да ги спомнам и поздравам членовите на Националното координативно тело. Јас сум претседател, ова е координатор на координативното тело. Лидија Крстевска, претставник од Канцеларијата на претседателот на Владата на Република Македонија, Емилија Јовановска од Министерството за образование и наука, Душан Томчиќ, Министерството за труд и социјална политика, Михајло Костовски од Министерството за здравство, Марија Хаџивасилева Белевска од Министерството за финансии, Ана Георгиевска, Министерство за транспорт и врски, Азиме Шерифи, Министерство за правда, Томо Мојсовски, Министерство за земјоделство, шумарство и водостопанство, Сопи Хајрие, Министерство за култура, Ана Малцева, Министерство за информатичко општество и администрација, Свето Василевски, Министерството за животна средина и просторно планирање, Сервет Демири, Министерството за локална самоуправа, Владо Крстовски, Национален совет на инвалидски организации и Јасна Мандиќ, Ресурсен центар за родители на деца со посебни потреби. Во оваа прилика им честитам на сите членови на изборот и номинациите и им посакувам успешна и плодна работа во координативното тело.